во тек или се доближува времето и за локалните избори, но и за пописот. Дали има можност и двете да се склопат или кој е ставот на партијата? Едните дали треба да се одложат и ако би се одложило едните, кој? Пописот или изборите? Сметаме дека нема потреба да се одложуваат нити пописот, ниту локалните избори. Тоа се два процеса кои што течат паралелно и наш став е дека истите нема потреба нити пописот како статистичка операција да се одложува, нити одржувањето на локалните избори. Но дали тоа би значило дека може, на пример, пописот да се користи за да се злоупотребува за избори? Било од едната или од другата, било кој. Нема потреба, тоа е статистичка операција и никако не смееме да дозволиме да се политизира нешто што мора да го направиме. Впрочем, и договор е помеѓу двајцата лидери дека на тој датум ќе се одржат, односно во тој период ќе се одржи статистичката операција, спроведување на попис. И мислам дека коректно е од политичарите, пред се мислам и на Мицкоски, затоа што најчесто од нивна страна доаѓа политизирање на одредени аспекти за пописот, да не се користат за политички цели. Тоа е статистичка операција.